Утре советниците на општина Гевгелија ќе расправаат по барањето на Министерството за економија за издавање мислење за нова концесија за детални геолошки истражувања на планината Кожув за металични минерални суровини. Паралелно, активистите против рудници ќе протестираат под мотото „Гевгелија порачува, рудници ќе нема“. Станува збор за барање од канадската компанија Невсун, која во 2015-тата има добиено дозвола за проспекциски истражувања, а сега бара концесија за детални геолошки истражувања за локалитетот Матушница Исток, кој се наоѓа на територијата на општина Кавадарци, а како засегната е општина Гевгелија. Министерството за економија, согласно Законот за минерални суровини, од општините бара во рок од 15 дена да се изјаснат и дадат мислење за барањето за доделување концесија за истражување на металични минерални суровини. Првиот човек на општина Гевгелија Сашко Поцков вели дека барањето од Министерството за економија го добиле, а веќе утре Советот на општината ќе расправа за него, иако, како што вели, епилогот се знае однапред дека ќе има негативно мислење, имајќи го во предвид референдумското изјаснување. Сакаме постапката да биде транспарентна, за ова прашање треба да бидат информирани сите советници, а преку нив и граѓаните. Мојот став, ставот на мнозинството во Советот предводен од СДСМ, но и граѓаните на општина Гевгелија е многу јасен. Не за рудници, да за животот. Така да нема потреба тука за коментар, ни изјави градоначалникот на Гевгелија Сашко Поцков. За утре активистите против рудниците најавија протест во Гевгелија под мотото „Гевгелија порачува, рудници ќе нема“. Инаку во април годинава тие на референдум се изјаснија дека се против било какво издавање дозволи и мислења позитивни за концесии за отварање на рудници на планината Кожув.